Петта година во Битола работи словенечкиот почесен консулат. Од вчера отиде ниво Погори и стана генерален консулат на Република Словенија во Битола, а консулот Мишко Мојсов беше прогласен за генерален консул. Сега на Словенија е нова работа, тоа е дипломатска, економска дипломатија. Значи, негова функција сега ќе биде повеќе помош на словенско стопанство во Македонија и поврзување на словенски и македонските бизнисмени. И поради тога имавме пред 14 дена, 3 недели тука во Битола средба за словенско-македонски бизнис клуб. Задоволни се од досегашните инвестиции во Македонија и најавуваат други за идниот период. А како да не видите, минатата неделя објави Државни завод за статистика да е Словенија на второ место за минатата година по инвестиции во Македонија зад Австрија пред Велика Британија. Како да не, има голем интерес само да помине ова малка криза. Имамо веќе нови најави за големе словеначки инвестиции исто така во регионот каде е Битола. Словенија ја дава целосната поддршка на Македонија и за визната либерализација и за членството во Европската Унија. Неделја имамо во Скопје доега нашите експерти од Центра за Европско перспективо и помажат на главните македонски, они што кога биде вклучени во предпристапни разговори, како се Словенија, какото Словенија правеше за време на наше предпристапни преговори. Вели дека треба да го следиме нивниот пример за решавање на спорот што Словенија го имаше со Хрватска во преговорите за името со Грција. Видите, со сасуме две другчеви прашања. Ми имамо медијација во Европски Унијет, ви имате медијација во Обединетих нација. Што е добро и што се може да вземете као пример е то да Словенија и Хрватска сама најде договор. Значи, со новиот премиер, со премиерка во Хрватска, постоја неки нов елемент. Значи, нека добра кемија помеѓу наш премиер и хрватска премиерка. И они покушали решите. И вчера беше наш премиерот во Загреб. Сега се договарамо за арбитражни спогодби. Значи, тоа мислам да би требало билатерални разговори помеѓу Атина и Скопје, да би тоа било добро, да иде паралелно разговори Атина Скопје плюс да имамо обединети нации, како што имамо ми Загреб, Лјубљана релација. Економската соработка меѓу двете земји ќе се подобрува во периодот пред нас, особено сега со намалувањето на економската криза и во светот и во регионот.